Денеска сум среќен што сум градоначалник на првата општина во Македонија, која што заедно во партнерство со 4 организации, уште со 3 други организации, отпочнуваме изградба и вставање во функција на шелтер центар за семејно насилство, на жртви од семејно насилство, кој што треба да представува нов квалитет на живење во Струмица. Бројките, вие како новинари и нашата јавност ги има досега, колку жртви на семејно насилство се појавуваат во општеството, јас жалам што таа бројка секојдневно расте. Најверојатно додека обстојува кризата и самата бројка на жртви на семејно насилство ќе обстојува. Денеска општина Струмица, заедно со Сдружението Хера, заедно со Организација на жени од Струмица и Македонската православна црква Струмичка епархија, Црквата Свети 15, отпочнуваме еден прекрасен проект кој што ќе им биде на располагање на сите граѓани на општина Струмица. Отвараме шелтер центар за жртви на семејно насилство, кој што ќе има за своја цел да ги изгрижува жртвите на семејно насилство. Преку 95% вакви жртви се жени, мајки, заедно со дечиња, кои што после семејното насилство на вистина не може трајно да го решат својот проблем заради тоа што немат склониште, немат кров над глава, немат каде да бидат сместени за да бидат одделени од самото насилство. Овој проект ја овозможува ова работа. Вкупната негова вредност за оваа година до крајот на оваа буџетска година е преку околу 800.000 денари, средства финансирани исклучиво од буџетот на општина Струмица и сум убеден во она кое што Советот го донесе како одлука уште пред буџетот во декември 2011 година за реализација за оваа година, дека на вистина ќе ги постигне целите кои што ги очекуваме. За мене тоа представува нов квалитет на живење, решавање на едно горливо прашање со кое што се соочуваат за жал многу семејства во Струмица и целата струмичка околина, но истовремено сум среќен што можам силно и јасно да пуштам порака до моите колеги градоначалници во сите општини ширум Македонија да го следат овој чекор заради тоа што на вистина е потреба на граѓаните кои што очекуваат општеството да преземе одредена активност. Јас знам дека процентите се растечки. Значи се појавуваат се повеќе жртви на семејно насилство и според мојата економска логика причините се економски. Од финансиски тешките услови на живење предизвикани од кризата, невработеноста, сиромаштијата кај луѓето, се јавуваат вакви проблеми во семејствата за жал кои што имаат за импликација одредени нивоа на семејно насилство, кои што ние како општество мораме да се втурниме во нивно решавање или надминување до крај со нивно трајно и конечно решение. Македонската православна црква не прв пат како позитивен партнер во едни вакви проекти. Се сеќавате сите на проектот за абстиненција на наркозависниците. Ова е втора директно учество на Македонската православна црква Струмичка епархија. Се работи за обезбедување на 6 апартмани со по 4 легла, значи 24 апартмани. Бројките од лани се 40% изголемени пријавени случаеви во споредба со лани. Во Струмица тие бројки се изразени повеќе заради аварнеста, односно свесноста на луѓето со афирмацијата која што ја покажавме во годините наназад, обезбедувајќи СОС директна линија за пријавување, активности околу згрижување на луѓето и нивно помагање. Самиот шелтер центар има мултиплицирачки задачи. Тоа значи згрижување целосно со обезбедување за храна, целосно услови за живење на жена со дечиња и слично, но овде не застануваат задачите. Понатаму значи нивно економско зајакнување, кое што значи заедно вклучување на општеството во барање на работа за сопругата, социјални надоместоци за дечињата, школување на дечињата, можност за самостојно обстојување нивно и понатаму таргетирање на јасни правци позитивни во нивниот живот. Апсолутно. Конечна цел е да не се повтори повторно семејното насилство, а при тоа самата жена да биде храбра, да знае дека стои зад неа општеството, дека има кој да ја заштити и дека има иднина. И после она насилство кое што се има случено во семејството. Зборуваме многу често за жената заради тоа што навистина огромен е 95-78% е случаевите каде жената е жртва на семејно насилство, иако општеството нотира каде и мажот е жртва на семејно насилство, но тоа е навистина редок случај.
Ние сме прва општина која што влегуваме во еден ваков проект. До сега државата преку Министерството за труд и социјална политика има направено вакви шелтер центри, но еве покажуваме позитивен пример заедно со сите овие стручни организации овде, ХЕРА пред се, која што е навистина една од најстручните организации на ниво на Република Македонија, искуството кое што го има организација на жени и големината која што ја демонстрира нашата православна црква Струмичка епархија, односно конкретно црквата Свети 15 во Струмица, ќе покажува одличен пример на еден нов квалитет на живење за згрижување на жртвите од семејно насилство. Преку реализација на активностите на шелтер центарот, ние ќе настојуваме на вклучување на бизнис секторот. Бизнис секторот кој што дополнително ќе го помага одржувањето на активностите и програмите, се она што ќе опфаќа, ќе се спроведува во рамки на шелтер центарот, меѓутоа исто така и овозможување на жените кои што се жртви на насилство, нејзиното нивно вклучување понатаму во пазарот на трудот, значи наоѓање на работа и секако нејзино економско заекнување. Така да работата со бизнис секторот исто така е една од интервенциите кои што ние ќе ги вклучиме во рамките на оваа програма со која што ќе ја спроведуваме со општината.